Претпоставувам дека ова ѓубре е оставено од моите врсници, иако не е моја работа, јас решив да го соберам. Не сакам да живеам во вакво опкружување. Сакам да имаме селектиран и рециклиран отпад, а не фрлен на несоодветно место. Јас сум Марко Баловски, имам 14 години, сум ученик во Основното општинско училиште Јохан Хајнрих Песталоци и сум екоактивист. Решив да земам нешто во мои раце и да направам еко видео. Како што кажал Алберт Ајнштајн, не може да ги решите проблемите со истиот начин на размислување кој сте имале кога сте ги создале тие проблеми. Правам еко видео со цел да ја поттикнам јавната свест кај младите, моите врсници, а и постарите, за како не треба да се однесуваме со природата. Видеата во главно ги снимам сам, но можам да му се заблагодарам на мојот другар Бојан, кој што ми помага во монтажата и снимањето на видеата и ме поддржува. Искрено сум многу задоволен и ме прави среќен тоа што, ете, веќе почнувам барем помеѓу моите другари да ја развивам на повисоко ниво свеста. Има и, нели, деца кои што мислат дека тропам глупости и така натаму, им кажувам дека не се во право. Како еко амбасадор имам задача да правам, да организирам повеќе еко акции и да ги опоменувам другарчињата што фрлаат отпад на секаде, дека тоа не треба така да биде. Еден од фактите кој ме остава без зборови е тоа дека дури 70% од батериите не се рециклираат, туку се фрлаат во депонија. Тоа се околу 8000 тони батерии годишно. Исто така, стиропорот, гумата и стаклото, тие никогаш нема да се разградат. Затоа треба да се рециклираат. Не треба да ги фрламе било каде. Сакам да живеам во чисто зеленило и чисто природа. Затоа, мојата порака до младите е: бидете одговорни и рециклирајте, поддржувајте ги заштитниците на планетата Земја. Мојата порака до институциите е: отворете ги очите, помогнете ни на нас екоактивистите, бидејќи вашите деца живеат овде. Ако ни помогнете на нас, им помогнете и на нив.